Жителите на селото Долно Количани, натоварени со буриња и пластични шишиња, одат во соседните села да полнат вода за пиење. До пред неколку месеци полнеле од двете селски чешми, но сега и таа опција им пропаднала затоа што изворите пресушиле. Гневни и разочарани заеден он велат дека се изманипулирани од сите досегашни локални власти кои со децении им ветуваат, а никако да протече вода на нивните чешми. Повеќето селани се снабдуваат со полнење на буриња. Дома ги имаат и го дополнуваат и одат од ова село најмалку 3 километри во другото село до Вартекица, кај што таму дополнуваат вода. Ние имаме најминимална вода во село за опстанок, кој не можеме ние нити да се измиеме. Не можеме да одеме по основните потреби, кај што е најтрагичната работа во овој момент, кај што немаме капка вода. И така да ова сега што се работи, сите партии кои доаѓаат до сега, и првата власт и сегашната власт обеќаат, меѓутоа тоа обеќање до сега ништо не е направено. Па да се зборува, ова е најблагоречено, ви реков, еколошка катастрофа. И сега си има други проблеми државава, а овде сме ние на милост и немилост. Молам, повторувам, молам, од градоначелник, преку пратеници, преку министри, преку влада, да се помогни, зашто ако се сака се може. А не е од денеска, еве 30 години, откако е самостална Македонија, само не лажат. Пред избори ќе дојдат, ќе биде водата нема нигде. ВМРО копаше два бунари на сува, нема нигде вода. Пошто нема тамо кај што копа, тоа намерно копа, перење на пари беше тоа све. Вода кој сака да копа, само на село може да копа вода. И така тоа си замина, дојде СДС, бетар. Дојде два пати Сугарески овдека, ќе биде проектот го нема нигде. Еве сега, други избори се најавуваат. И пак ќе дојдат сега за избори. Ама овај пат нема да биде како што било до сега. Нема да имаме гласачко место овдека. Ќе бидат извркани кој да дојде. Во меѓувреме дел од жителите почнале да бараат алтернативни решенија. Сами плаќаат за копање бушотини за бунари од каде планираат да донесат вода во нивните домови. Други пак вградиле цистерни во нивните куќи кои рачно ги полнат со буриња, но и таа може да ја користат само како техничка, не и за пиење. Значи, оваа вода е селскиот довод. Моментално што нема вода, пресушени. Тој го пушта на 48 сата, пола сат. Кој напуни, кој не, се снаоѓа со цистерни од други извори, од соседните села и така. А ова е што имам јас сам собствено направено. Сега ќе го слушнете моторот, работи со пумпа, со цистерна таму, ја користиме за техничка вода, за пиење не. И тоа ја полниме 1 тон, ја користиме 3 дена. Што значи? Каде ја полните таа? Таа ја полниме нешто од селскиот доводот, ако не достигне нешто од соседните села, кај што имаат повише извори, што се помалце. Полните собствена цистерна? Да, со трактор идеме таму, полниме и се враќаме назад, пак ја преполнуваме у друга цистерна. Предходната власт од општина Студеничани, како што ни кажала, направила неуспешен обид да најде решение. Копале на 2 места, но вода не излегла и се откажале од проектот. Сегашната па, како што тврдат, конечно направила проект преку кој се предвидува да се земе вода од езерата на Салаково, но за негова реализација треба да чекаат пари од буџетот на државата. Општината нема капацитет да го направи тоа. Сега беше министерот пред 2 месеци на транспорт и врски со директор на водовод, го почнаа проектот е завршен со плански регион на град Скопје. Сега треба да влезе во буџетот 2020, значи се надаме и веруваме во тоа дека ова влада ќе го заврши тоа. Има ли некое ветување со рок кога би можело во Долно Количани да потече вода во чешмите? Значи, рокот е вака. Ќе влезе во буџетот за 2020 и негде околу 4 до 5 месец треба да се почне со искок. Тоа е рокот што ни е даден моментално. Сега со избориве малце ако се пролонгира горе-доле. Значи, што ми е проектот направен, ние можеме да параме и од други фондови, ако не е Министерството за транспорт и врски и од владата на Република. И додека се чека одговор од владата и општината, жителите на Количани кажаа дека единствената надеж им е дека ќе заврне дожд и ќе потече вода на селските чешми, да не мора да одат во соседните села.